Почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Интерактив. Денешното издание е малце поинакво, односно се наоѓаме на отворено. Ќе зборуваме со градоначалникот на општина Кочани, Николчо Илиев, и ќе дознаеме повеќе за тоа што самиот тој направил за неговиот мандат за урбанизација и подобрување на животот на кончанчани. Добар ден и добро ни дојдовте во нашата емисија. Кажете ми, кои се вашите проекти кои што ги започнавте и ги реализиравте за време на вашиот мандат како градоначалник на општина Кочани? Добар ден, добро ве најдов. Поздрав до гледачите на вашата телевизија. И навистина се наоѓаме на едно убаво место, како што најавите во најавата, дека од каде што можеме да имаме убав поглед на нашето убаво Кочани. И секако тука сме денеска да проговориме за нашите заложби и желби да ова наше убаво Кочани го направиме што е можно по-пристојно место за живење на сите граѓани од општина Кочани. Како и секој градоначалник кој доаѓа на функцијата, така и јас дојдов со цел и желба да направиме дела кои ќе бидат од интерес на граѓаните на општина Кочани и кои ќе допринесат за директно подобрување на условите за живот. Секако дека локалната самоуправа има своји ингеренции, свој буџет во рамките на кој мора да се движи, и од тие причини понекогаш или секогаш желбите се поголеми од можностите за реализација на изградба на инфраструктурни проекти кои се од интерес и од потребите на граѓаните. За да изградите нешто и да направите нешто што ќе навистина директно допринесе за подобрувањето на условите за живот, секако треба да се има добра слика и да се има добар слух за потребите на граѓаните. Од тие причини, со моето преземањето на функцијата градоначалник на општина Кочани, секако дека ми беше потребно период во кој што ќе ги погледнам, односно ќе ги слушнам потребите на граѓаните, а секако од поблиску ќе се запознам со целокупната состојба на градот или и на сето оно што е потребно да го направиме во мандатот кој што беше пред нас. Постимањето секако на целокупната состојба и согледувањето на потребите на граѓаните секако се пристапи најпрви оно што е потребно да се погледне состојбата околу деталните урбанистички планови. И секако тоа е основата од каде што почнува секој инфраструктурен проект. И навистина многу е важно за развојот на една општина да се има добар урбанизам и да се има добри детални планови кои ќе овозможат и правилен развој. Во принцип, развојот на една локална самоуправа зависи од можностите и од предвидувањата, односно од визијата на урбанистите. Кажете ми, Кочани како град постојано гради. Од каде е целата таа можност да се инвестира во градежни работи сега кога знаеме дека се наоѓаме во време на пандемија и кога работите малку не одат и така добро како во претходниот период? Значи, како што реков, првин треба да се има визија, треба да се има желба и треба да се има добра подлога од страна на урбанистите и понатаму секако да се работи на реализацијата на проектите. Значи, беше следната реченица што сакав да ја кажам, дека во нашите согледувања јасно беше детектирано дека е потребно во Кочани да се изгради нова детска градинка. За жал, во деталните планови немаше ни простор предвиден, што значи дека пред нас беше еден период каде што требаше да направиме измена на деталните планови и да направиме локација каде што ќе се гради детска градинка. За тоа секако ни требаше еден малку подолг период, како и за секоја работа, и за ова работа веројатно потрошивме доста време и на крајот после 1,5 година успеавме да добиеме детален урбанистички план каде што можеме да проектираме и да градиме детска градинка. Благодарение на слухот и разбирањето што го имавме во централната власт, посебно кај Министерството за труд и социјална политика, веднаш се пристапи од кога ја аплициравме нашата потреба за изградба на детска градинка, тие направија навистина еден прекрасен проект
од проектанти кои навистина имат искуство во градењето на модерни детски градинки и навистина беше направен еден проект кој сите нас кои бевме присутни на презентацијата не воодушеви и навистина со нетрпение го очекувавме почетокот на градбата, која градба започна пролетта оваа година и вчера бевме на лице место на увид, таа веќе е завршена карабина, се работи на внатрешното преградување кое исто е во завршна фаза. Очекуваме во овие неколку денови да бидат поставени надворшните прозори, пошто ќе се пристапи кон фасадата и сето она што треба да биде направено во делот на детската градинка и да таа биде дадена во функција, односно ставена во функција за потребите на граѓаните на општина Кочани и очекувам пред предвидениот рок таа да биде завршена и граѓаните да добијат навистина една нова, модерна, современа детска градинка. Тоа е само еден дел од инфраструктурните проекти за кои зборуваме. Меѓутоа морам да кажам, благодарение на разбирањето повторно на централната власт, ние успеавме уште на почетокот од мандатот да извршиме целосна реконструкција на надвршниот изглед на Центарот за култура, нашето популарно кино, зграда која се наоѓа во централното градско подрачје и која е од посебно значење на граѓаните на општина Кочани и навистина сум гор што успеавме целосно да го реконструираме надвршниот изглед и навистина во централното градско подрачје да му дадеме еден сосема друг лик. Исто така, продолживме, не застанавме овде, во делот на културата, го аплициравме проектот реконструкција на мултикултурниот центар, Старото кино, кој што проект за среќа го добивме во прекугранична соработка со Република Бугарија, со поддршка од Министерството за локална самоуправа и секако сопствено учество од општина Кочани. И тој објект е веќе во завршна фаза, се работат последните фази, останува уште да локалната самоуправа, односно ние како локална самоуправа донесовме одлука на последната седница на Советот за набавка на мебел, понатаму довршување бидејќи во проектот не беше предвидено грејење и ладење, изработивме проектна документација и ќе одиме со јавна набавка за завршување на грејењето, ладењето на тој објект и секако сето она што останува да се заврши во наредните неколку месеци и на крајот граѓаните на општина Кочани во централното градско подрачје да добијат уште еден убав, модерен објект кој ќе биде во функција на културата, односно на младите. Затоа и го нарековме младински културен центар, каде што навистина очекуваме со објект со кој навистина очекуваме дека ќе ги подобриме условите за културните работници. Понатаму успеавме да го реконструираме и трговскиот центар, плочникот на трговскиот центар и вие сите гледате дека трговскиот центар навистина доби еден сосема нов лик, ново руво и на задоволство мое и на сите граѓани на општина Кочани, навистина ова што го направивме се покажува повеќе од оправдано, бидејќи граѓаните имат еден простор нов, модерно изграден, каде што можат слободното време да го поминуваат и да навистина уживаат во убавините на Кочани. Не застануваме овде, продолжуваме. Рековме дека во мандатот кој преостанува, односно во делот на мандатот кој преостанува пред нас, ќе продолжиме со истиот интензитет да градиме и да ги изненадуваме нашите граѓани со проекти и објекти кои ќе бидат исклучиво во функција и за потребите на граѓаните на општина Кочани. Така, непосредно пред старт на реконструкција на паркот, на градскиот парк, со ова очекувам Кочани да добие уште едно место каде што граѓаните ќе можат да уживаат, да шетат и навистина да се чувствуваат пријатно во нашиот град. Во делот на инфраструктурата исто така, навистина направивме огромно поместување, градиме на сите страни. Тоа значи дека нашата определба за рамномерен локален економски развој ги дава своите резултати. Затоа што инвестирајќи и во градот и во населените места, подеднакво ги подобруваме условите за живот и во населените места и во централното градско подрачје. Со тоа сакаме да допринесеме нашите сограѓани кои живеат
надвор од централното градско подрачје, односно во населените места, да ги имаат истите услови, инфраструктурни услови за живење како и во градот и да навистина го намалиме иселувањето на нашите села, кои значат многу за градот Кочани, бидејќи ако успееме да жителите тие што се тамо ги задржиме, тоа значи дека ќе имаме зголемено земјоделско производство, од кое ќе може пристојно да живеат и тие, и секако дека ако нашите населени места бидат силни и богати, тогаш ќе имаме и богат град. Во делот на рамномерниот локален економски развој, ние изработивме и студија за развој на општина Кочани, која јасно ги даде, односно преку разговор со нашите сограѓани, јасно ги детектиравме точките и целите во кои што треба да се посветиме во наредниот период и каде што треба да инвестираме, се со цел, како што реков, да имаме и убав град и пристојно место за живење. Така една од точките што произлезе во делот на развојот на општина Кочани е туризмот. Од тие причини силно се посветивме во инвестирањето во делот на Пониква, што значи дека успеавме со поддршка повторно на централната влада да го реконструираме целосно патниот правец заедно со паркинг просторот од Пониква до Кочани, што значи дека Пониква го има моментално најдоброто патно поврзување во споредба со сите туристички центри во нашата држава. И не само тоа, ние продолжуваме и понатаму, значи во завршна фаза или веќе е завршена реконструкцијата на скилифтовите, што значи дека ќе успееме со оваа реконструкција после 40 години на патниот правец и после 40 и неколку години реконструкција на скилифтовите, да она што беше како потенцијал го одржиме во ваква состојба каква што е, а со тоа да си створиме услови и време, одржувајќи го темпото на развојот на планинскиот туризам, да дочекаме подобри времиња да изградиме нови современи туристички центри по примерот на европските центри. И секако не застанавме туку продолживме да ја збогатуваме туристичката понуда на нашата убавица Пониква и го аплициравме проектот Планински велосипедски патеки, проект кој веќе интензивно се работи, значи се гради планинарски дом со 28 легла и 2 велосипедски пешачки патеки од градот Кочани преку акумулацијата Градче до Пониква во должина од 35 км, што значи покрај љубителите на планината, пешачењето, скијањето, ќе ги привлечеме и љубителите на планинскиот велосипедизам, нешто што сметам дека значајно ќе допринесе за зголемување и на посетеноста, а секако и на популарноста на нашата прекрасна Пониква. Имаме уште многу други проекти на кои што работиме. Веќе направивме, односно како локална самоуправа, го финансираме проектот за водоснабдување, односно направивме проект за изградба на брана, Арамиска чешма, која што ќе овозможи водоснабдување на целата туристичка населба, а исто така водоснабдување и на трите села кои се во високиот дел на Осоговието, што значи дека со овој проект кој ние веќе го аплициравме во институциите и очекуваме да биде прифатен и да биде финансиран, со тоа навистина ќе поттикнеме уште поголем развој на туризмот на Пониква. Кога веќе сме тука кај Пониква, кажете ми нешто повеќе за тоа дека пред неколку дена излезе дека Пониква станува заштитено подрачје. Токму така, пред 2 дена, владата на Република Северна Македонија донесе одлука со која што дел од Осоговските планини се прогласени за заштитено подрачје, односно за заштитен предел од 5-та категорија, нешто што не се случило од далеката 1958 година, што значи дека ова е прво заштитено подрачје после 1958 година и навистина дека ова е гордост за сите оние што учествуваа во овој процес, а секако треба да биде и огромна
гордост на граѓаните на не само на општина Кочани, туку и на целиот регион кои гравитираат кон Осоговските планини. Ова сметам дека е голем чекор и огромна придобивка за сите граѓани и за цела држава, бидејќи со ова овозможуваме, односно даваме нов импулс во развојот на осоговието и искористување на сите природни богатства кои ни стојат на располагање. Како во време на пандемија се отвори локалот, дали беше тешко да се постигне еден таков успех? Па вака, локалот за кој што го споменавте, го изгради фирмата чиј што собственик сум јас и за жал јас тука овде немам многу право да зборувам, бидејќи како што знаете дека повеќе од 3 години јас сум надвор од фирмата и дека тоа е заслуга и одлука на менаџерскиот тим кој моментално ја води фирмата и можам да кажам дека сум горд на менаџерскиот тим и на сите вработени кои што и во услови на пандемија, покрај тоа што успеват успешно да се справуваат со предизвиците кои се пред нас, инвестираат во нови проекти кои треба да дадат нов импулс не само на фирмата, туку и развојот воопшто. Ова што се случи со хотелот секако е дека е еден нов предизвик и голем предизвик, меѓутоа и тоа е уште еден доказ дека пандемијата со која се соочува целиот свет и се бори веќе повеќе од 8 месеци, никој не може да прогнозира колку долго ќе трае. Ова покажува дека и во време на пандемија сите треба да размислуваме прогресивно и да инвестираме, а со тоа да отвараме и нови работни места, со што исто така ќе и прекосиме на пандемијата и ќе се бориме против неа. Тоа не значи дека луѓето треба да се затворат и да чекат таа сама по себе да исчезне, туку треба сите максимално да се посветиме, да ги почитуваме сите мерки и препораки издадени од надлежниците и во рамките на тие рамки и препораки да функционираме нормално во услови на пандемија, односно да функционираме во ненормално време, кое, како што реков, можеме да го надминеме сите заеднички во колку ги почитуваме сите мерки и препораки и работиме во услови на пандемија со доследно почитување на сите мерки и препораки, што е и во случајот со објектот кој го споменувате. Кои се проектите кои што ги гледате во блиска иднина, ќе му овозможат на Кочани на еден нов лик? Токму така. Зборувам за работи за кои што навистина стојат пред нас и кои во нашите желби, во нашите планови стојат за реализација до крајот на мандатот на ова раководство на локалната самоуправа и пред се ќе издвојам неколку приоритетни проекти кои навистина се во самиот врв во нашите планови за 2021 година. Тука пред се споменав за градскиот парк, значи реконструкција на градскиот парк, нешто што веќе засилено работиме и очекуваме во следниот месец да излезе и јавниот повик за избор на најповелен понудува, што значи дека очекуваме дека во почетокот на наредната година ќе почнеме со реконструкцијата, целосната реконструкција на градскиот парк. Исто така, еден од нашите врвни приоритети е изградба на булеварско решение на улицата Ленинова, поранешна Ленинова, сегашна Стево Тодосиевски, во делот од дуплиот мост, од мостот кај гимназијата, па се до туристичката агенција Велјан, зашто ние како раководство потрошивме многу енергија и многу средства во делот на експроприацијата на имотите и на куќите кои што беа на тој потек, кој потек на вистина прави и града слика на нашиот убав град, а исто така прави огромни пречки во делот на функционирањето на сообраќајот. Значи, проектот е во завршна фаза, утре ќе дојдат проектантите на увид на лице место и очекувам дека до крајот на ова година, ако не порано, го завршиме проектот и веднаш стартуваме со реализација на овој проект. Исто така, еден од врвните приоритети кои веќе ќе започнеме од следниот месец и со реализацијата, тоа е изградба на кружни текови на булеварот Тодосије Паунов. Тоа значи дека регулирањето на сообраќајот во нашата општина, во нашиот град, ќе оди со кружни текови кои на вистина ќе овозможат прво огромна безбедност во одвивањето на сообраќајот, а потоа и подобар проток на возилата во централното градско подрачје. Ова се трите
проекти кои навистина ќе одат во прва фаза, меѓутоа нема да изостане ниту еден инфраструктурен проект кој што е планиран односно кој што го планиравме со буџетот за 2021 година. И како што реков, од кога почнавме, уште од 2018 па наваму секоја година ги зголемуваме средствата за капитални инвестиции, така да ова година нашите желби и планови предвидување само од основниот буџет во капитални проекти да инвестираме 145 милиони денари, што е од прилика за 2,5 пати повеќе од она што се реализирало во изминатиот период. Ова зборувам само за основниот буџет, меѓутоа ние имаме и проекти кои се финансирани од други извори. Така имаме доста донации, како од централната владата, така и од поддршка од други институции. И еден од проектите кои очекувам исто така да биде реализиран до крајот на мојот мандат е решавање на едно горшливо прашање на граѓаните на општина Кочани, а тоа е изградба на куќички за домување на лицата сместени во старата касарна, кои се недалеку од овде каде што сме ние, односно од централното градско подрачје и живеат во навистина крајно лоши услови за живот и навистина ова е едно потенцијално жариште за извор на зараза што навистина ги мачи граѓаните на општина Кочани повеќе од 3 децении. Еве, ние собравме храброст, најдовме и решение. Во тек е јавната набавка, отварањето ќе биде утре и очекувам дека утре ќе имаме избор на изведувач и веднаш ќе тргнеме и во првата половина од наредната година очекувам дека овој проект конечно ќе биде реализиран и овој горши проблем како на жителите сместени во касарната, така и на жителите на градот Кочани ќе биде минато и навистина ќе зборуваме само за убави работи, а не за вакви гледки како што ги имаме таму. А докаде е реконструкцијата на патот кон Добра вода, село Ризари? Значи, патниот правец од Оризари до Добра вода е една дамнешна желба на жителите не само на Оризари, туку и на поширокиот регион, бидејќи тоа се работи за едно прекрасно излетничко место. Ние како раководство на локалната самоуправа имавме слух за потребите на жителите на Оризари и на сите околни места. Го аплициравме проектот. Проектот е финансиран од платежната агенција и за наша среќа овој проект се наоѓа во завршна фаза и очекуваме неговото асфалтирање да биде завршено до крајот на овој месец, евентуално ако не дозволат временските услови да во почетокот на декември овој патен правец целосно да биде завршен, бидејќи се работи за еден терен кој е многу карактеристичен и кој навистина е многу тежок за работа. Вчера бевме на увид и навистина моето душа е полна со гледката што ја гледам таа од тоа што наследивме кога дојдовме како пат, каков беше патниот правец, каков изгледа денеска и се надевам дека сите заедно за 1 до 2 седмици ќе имаме прилика да се прошетаме по него и да видиме еден сосемен нов изглед на тој патен правец и секако огромна придобивка за сите жители на општина Кочани. И уште еден проект кој е многу значаен, ние зборувавме за детската градинка, значи како што се потребата за изградба на детски градинки за најмладите. Нажалост, во последните години поради иселувањето на помладите и традицијата на чување на повозрасните лица од помладите веќе не е можно, од тие причини се наметнува една потреба за изградба на старички дом. Проект кој што го имаме направено, кој што претрпе неколку усогласувања и промени, се со цел да одговара на новите стандарди за изградба на дом за стари лица и истиот е аплициран во неколку повици и очекуваме да, ако не го изградиме, да почнеме да го градиме во нашиот мандат и со тоа навистина граѓаните на општина Кочани и ова група на лица добијат, односно имаат огромни придобивки со изградбата на овој дом за стари лица.
Почитувани гледачи, ви благодарам уште еднаш кај што бевте дел од денешното издание на Интерактив на Отворено. Денеска разговаравме со градоначалникот на општина Кочани, Николчо Илиев, а ние се гледаме во некоја следна прилика. До тогаш, довидување.